Македонија во последните неколку години помина низ еден турбулентен период. Од студентски протести кои предходеа на прислушуваните разговори кои тогашниот опозициски лидер Зоран Заев ги пушташе во јавноста, до секојдневните протести на шарената револуција. Потоа дојде и до смена на власта по предвремените парламентарни избори кои се одржаа во декември 2016 година. Но промената на власта неколку мина активисти ја искористија за да влезат во институциите. Па така, во оваа влада имаме двајца министри кои доаѓаат од невладините организации. Станува збор за Роберта Лаѓозовски, министер за култура, и Мила Царовска, министерка за труд и социјална политика. Во институциите се вработија неколку истакнати активисти, а поголемиот дел од нив се во секторите за односи со јавност. Точна бројка за тоа колку мина граѓански активисти се вработија во јавните институции нема, бидејќи во моментот не се знае ниту точната бројка на вработени во јавната администрација. Затоа ќе почекаме до март, кога според најавите на министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски, треба да излезе регистар на населението, каде ќе биде објавен и извештај за целосниот број на вработени во администрацијата. А што е невладина или непрофитна организација? Невладините организации не работат за профит, туку нивната цел е да се изборат за подобро и подемократско општество. Претежно се финансирани од странски фондови. Тие во минатото беа едни од најголемите критичари на претходната власт на ВМРО-ДПМНЕ. Долгогодишниот синдикалец и активист, сега член на политичката партија Левица Здравко Савески, вели дека на протестите на шарената револуција имало такви кои имале чесни намери и не се обиделе да стекнат лична корист. Посочува дека неколкуте кои во моментот се дел од јавните институции, за време на протестите говореле оти не протестираат за лична корист, туку дека ќе ја критикуваат новата власт, како што ја критикувале власта на ВМРО-ДПМНЕ. Според него, се покажало дека всушност овие луѓе одработувале за СДСМ да може да дојде на власт. Не многу мина, туку некои активисти од шарената револуција извлекоја лична корист од својот ангажман во протестите. Голем дел од луѓето кои протестираа, протестираа со чесни намери, без да гледаат зад себе, лична корист за себе. Тука има неколку проблематични работи околу ангажирањето на овие луѓе во јавната администрација. Првиот момент е тоа што тие истите луѓе тврдеа дека протестираат без некоја без желба за лична корист и дека ќе ја критикуваат и новата влада, онака како што ја критикуваа претходната влада. Тоа видовне дека не е така, дека тие одработуваја за СДСМ да дојде на власт. Втората линија на проблематичност е тоа што тие луѓе се вработени во голем број во јавната администрација, во особено во делот на PR активностите, кои што да речеме да се работеше за некој доктор хирург, па да можеше да се каже дека без него едноставно здравството ќе било полошо. Не се работи за такви професии, се работи за PR, каде што сигурно можело да се заштеди на буџетски пари на тие луѓе, да се намали нивниот број и тие пари да бидат пренасочени на социјални мерки, но тоа ете не се направило. Савески вели дека и СДСМ ги користи истите механизми како и ВМРО-ДПМНЕ, односно дека ги наградува оние кои одработувале за СДСМ да дојде на власт. СДСМ преку ангажирањето на овие луѓе покажа дека исто како и ВМРО-ДПМНЕ наградува заслужни луѓе за кои одработувале за тие да дојдат на власт, а не по квалитет. Значи, тврдеа дека државата ќе почне да ангажира луѓе без разлика на партиска припадност, а според квалификација, а гледаме дека тоа е поради одработување за одредена политичка партија. Савески тврди дека не добил понуда од СДСМ да биде дел од новата власт, бидејќи, како што рече, Левица ги застапува правата на работниците, сиромашните и обесправените, а СДСМ, како и нивните предходници, го представуваат крупниот капитал.
Министерката Царовска преку мејл одговори на нашите прашања. Вели дека по повеќе годишен активизам одлучила да влезе во политиката, зашто системот мора да се промени, а тоа според неа е можно само одвнатре. После 13 години активизам и работа во граѓански организации, одлучив да се вклучам во политиката затоа што сметам дека системот мора да се промени, а верувам дека суштинските промени, особено во тешки околности во какви што се наоѓа нашата земја, се можни само кога действувате внатре. Кога се соочувате со разорени и нефункционални институции, кога гледате дека системот не само што не ги решава проблемите на луѓето, туку дополнително ги комплицира, тогаш мотивот за вклучување си доаѓа природно. Јас бев и останувам подготвена своето знаење и скапоцено искуство од теренската работа, целосно да го вложам во тие промени. Телевизија Нова имаше можност да поразговара и со министерот за култура Алагьозовски, кој беше дел од невладиниот сектор како председател и проектен директор на граѓанското здружение Есперанса. Тој вели дека се уште не е член на СДСМ, но оти го прифатил првиот повик уште од предходниот председател на таа партија Бранко Црвенковски, кога СДСМ одлучи да се отвори кон пошироката јавност, интелектуалците и невладините организации. Алагьозовски појаснува дека во почетокот бил председател на Советот за култура на СДСМ, што по смената на партиското раководство било трансформирано во Комисија за култура. Јас во 2011 година, како исто човек кој што не е член на СДСМ и се уште не сум член на СДСМ, значи го прифатив повикот, тоа беше еден од првите повици тогаш на председателот на СДСМ Бранко Црвенковски, и тоа беше во тоа време она првична стратегија дека СДСМ треба да се отвори кон широката јавност, кон интелектуалците, кон невладиниот сектор, граѓанските организации, со цел да го прошири така наречениот опозицијски фронт. Бидејќи јас уште во тоа време бев силен критичар на предходната власт, по 2-3 инсистирања и убедувања со Бранко Црвенковски, решив да се приклучам кон тој опозицијски фронт, што тогаш се одржуваше преку така наречениот совети по одредени дејности, така што јас станав председател на Советот за култура. Јас ке бев среќен и да бидам обичен член на Советот за култура, меѓутоа председателот Црвенковски инсистираше јас и да го водам. Таа чест ја прифатив и Советот за култура стана една од појаките точки која што генерираше дискурс, отпор во однос на тогашните политики на власт. Подоцна со смената на раководството во СДСМ и со промената на системот на совети во централниот систем на комисии, се формираше Комисијата за култура и мене ми беше предложено да останам, односно да се трансформирам во председател на Комисијата за култура на СДС. Ја прифатив таа улога од 2013 и на некој начин беше логично во 2017 после долг опозицијски стаж да ја добијам и министерската фотелја и евеме. Значи, таа стратегија која што беше зацртана долги години, цело ова време добиваше на интензитет и тоа резултираше и со коалицијата граѓаните за Македонија и воопшто целото тоа отварање кон широкиот граѓански сектор, и аз велам уште од самите почетоци бев тука и останав да бидам дел од таа ситуација. Алагьозовски вели дека поради тоа што бил активно вклучен во креирањето на културната политика на тогашната опозиција, би било нелогично и неодговорно да ја одбие позицијата министер за култура. Бев толку вклучен во изработката на културната политика на опозицијската коалиција, што би било нелогично и всушност би било неодговорно да се откажам од позицијата да не се реализираат културните политики. Кога не би бил министер за култура, ако СДСМ продолжува со имплементација на културните политики за кои што јас сум се залагал, многу малку ќе остане простор за критика.
Според Алагьозовски, засега во граѓанскиот сектор е зачуван спектарот на шаренилото, а во моментот има полемики помеѓу оние што влегоа и оние што не влегоа во извршната власт. Министерот вели дека е нормално, и оти во минатото се случувало властите да посегнат по кадрите од невладиниот сектор со цел да се освежат, бидејќи овие луѓе носат свежи идеи и други гледишта на работите. Инаку, ова не е единствен случај во власта да влезат луѓе кои доаѓаат од невладини организации и граѓански издруженија. Па така, во минатото во ВМРО-ДПМН е влегоа луѓе кои беа дел од студентските протести во 1997 година. Меѓу нив беа Антонио Милошовски, Никола Тодоров, Филип Петровски, Владимир Ѓорчев. Освен нив, Илија Димовски и Радмила Шекеринска влегоа во политиката по нивниот ангажман во Институтот Отворено Обштество Македонија.